Луна паркот беше срушен и се набавени само седум реквизити. Оваа сезона немаме Луна парк и јас размислувам за целосно нов концепт на Луна парк. Тоа би било партнерство на градот со заинтересиран понудувач. Доколку не успееме да дојдеме до таа позиција, тогаш ќе го модифицираме постојниот проект на Луна паркот и за наредната сезона скопјани да можат да имаат Луна парк. Преку 1 милион евра градот има потрошено на партерно уредување на постојната локација. Ако не успееме да го направиме на партнерски однос, тогаш поради почита кон парите на граѓаните, ќе мора да имплементираме нешто на постојната локација, изјави градоначалникот на град Скопје Петре Шилегов во интервју за МИА. Околу стопираната изградба на Луна паркот имаше доста критики и негодувања, а во еден наврат беше соопштено дека парите предвидени за Луна паркот ќе бидат пренаменети за изградба на новата улица која треба да ги поврзе аеродром и Газибаба преку Керамитница. Го прашавме градоначалникот дали изградбата на улицата ќе влијае на изградбата на Луна паркот. Шилегов рече дека со финансиската заштеда која има направено откако е тој градоначалник и со разликата за извршување на основните градежни работи, може многу повеќе да се реализира од претходно планираното, вклучувајќи го и Луна паркот. Разликите во цени кои што ги постигнуваме за извршување на основните градежни работи, кои што, верувајте, се фрапантни. Сето тоа ми дава за право да бидам оптимиста дека градот ќе има финансиска можност да реализира дури и некои работи повеќе од оние и за кои што сме зборували, кои што сме ги планирале, вклучително и Луна паркот. Меѓутоа, полека го вадиме градот од зоната на планирање во зоната на имплементација. Како започнуваме со имплементација, така веќе и ги завршуваме постапките, така веќе можеме да зборуваме за определено стабилизирање на финансиската состојба и реализација, меѓу другото, и на Луна паркот. Како што посочи Шилегов, во оваа фаза приоритет било финансиски да се консолидира градот, за потоа да може да се разговара за еден помодерен и поубав план за изградба на Луна паркот.